Bošića. 22 kutije, 22 na prevaruvač i samolidno prašanje. Kaži da li ponudata vaši. Slušam bankaru. Dragi naši gledači, dobra vi večer i ova večer, novo izdanje, nov nadprevaruvač, mnogo nije krivo koga od jedna ubava ponuda koja što će odbijeme, posle će otvorime milion i će ni padne ponudati, naša tigre će, će stigne vojdan, će otide vojdan sosema drug pravec, no što je tuka je jedna kutija može da go, da ja smeni cijela ta igra i se nadam da to nima da mu se sluči na večerašnji nadprevaruvač, da vidimo koji će igra. Kutija broj 1. Za vašiot kamerman Goce posebna čest. Dobro. I jedna neostvarena želba. Ajde. Kada ste Makedončinja, kada ste Kajotidovke, za vas plače majka Egejska, za vas plače Makedonija. Bravo, ide najgolem aplauz za našiot Milan Nikolovski, čovjek od koji što je postojano raspejan i jeve svega nispejet na ubava makedonska pesna, vo njegova izvedba, odlično. A ti si električar, odnosno si bil električar, svega od kada je ova, više hobi pejenje ili nekoga što si bil profesionalan pejač, ili za duša sam? Pa ne, za duša ne ostvarena mi je želba, ali zato se dogovorimo s Đuca. Dobro. Da me vključi u to, malce u ta tehnika na pejenje, na ozvučuvanje. Ljuca, od kada ne razbiram, pejačka si ti? Pa работам, da. Работам kako je estraden umetnik, da. Pa ja gledam, poznata si mi nešto. Vidi, ja ti Ljuca ćuti, ne kažu. Svijeni talent, ja. Znači, će mu pomogneš, tako da, dogovoren. Da, saka da proba na ozvučuvanje, pošto saka da se prijavi, kada? Nikad nije kasno. Ba, bravo, ajde, jedan aplauz i da go pratime čovjekot, to je srpska emisija, tako vo, kaj odiše na pi... Dobro, nebitno, kaj dovodi, se suglasuvam. Tamo, znači, može cijekaj ko što na vreme ne počnal da peje. Nikad nije kasno. Tako, i ubavo se vika, ovaj, deka nikoga što na vistina ne je docna. Kako što Mila ne je docna i da bideš del od našoj od kviz, tako li je? U svekoj slučaj. A što čekaš toliko vreme da se prijaviš kaj nas? A? Pa mene više ne ostvarena želba je lično da se zapoznam sa vas. I normalno... Znači, odime so vije ili so ti, da se dogovorime. Evo ti, ako odam ja so ti, a ti so vije, ne može tako. Ili vije ili ti. Kaži. Pa ti. Mi smo drugari od ovde. Da te zapoznam. Da te zapoznam. Ebe lično, što ubavo izgledaš, sigurno. Tako, i se ja, otkako me zapozna, kakvo je mislenje to za mene? Ubavo ili pološo? Sviđa, samo te kaže. Lila, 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 vesela i mila. Tako je. Bila živa i zdrava, kako lesna svila. Bravo, bravo, bravo. Eve, jedna izmislena pesna od strana na Miki. Blagodara Miki, na vistina, ubav početok na emisiji. Ja se nam nekako što počav me sa pesna, дека ќе завршиме со песна. Не, ние сикако ќе завршиме со песна. Да. Така ли? Во секој случај. Само сакам да биде издржано, да бидеме расположени затоа што си зел милион или некоја убава висока сума, не? Би било уште поубаво. Сега знам дека ти сикако со песна ќе си одиш. Да, ама мислам дека единицава би требало нешто да кажува, не знам. Па кажува убава единица, старт, почеток, некој милион. Да. Така е. Дај Боже да си во право. Јас се надевам и мислам дека е така. Имаш никаква амајлија која што освен маскава што ја носиш на рака? Не. Немаш амајлија. Добро, некоја посебна игра, некоја шема. Ништо тоа. Само морам посебна пажња да обратам, пошто брат ми како постар. Добро. Молим те, што ќе кажам јас, тоа. Така ти рече? Да. Така е договорено. И немам мрдање. Ајде да го запознаеме. Ајде да го запознаеме по стари... Го викаш ли бато? Кога бе мал. Кога беше мала. После кога почна на ме тепа и престана.
Zdravo za kogo? Ja sam Slave Nikolovski, pa stari odbrat na Vile, na Prevrvač. A Slave, a koliko ste razlike? Samo dve godine, ama spored debarskite običaje, to je dovoljno da bidam so dva čina nad njego. I mora da se slušam. Tako je, znači, tako, imate debarsko poteklo. Da, da, rekao vam. Kaže za sreće. Koja se zapozna. Divi za sreće. Zapad. Od divi od zapad, da. Za sreće. Za sreće, tako. Može me da vidim od nekoj drugi kraj, što kaj što ne je baš pogodno da se... Tako je, tako je. Znači, koliko bratja ste vi? Trojica bratja i jedna sestra. Jedna sestra, dobro. Ova prilika je, sakam da go pozdravim i mojot pomal brat što je u Berlini, cela njegova familija. Super, baš ubava. Ubava prilika, posle pak ti go pozdravime. To je Slave, ova dama. Kate. Supruga na Slave, zna nam. Znamo. Kate, Slave i... Trajanka Nikolovska. Strina. Na Miki. Strina na Da, na Milan. Inače, glaven grad na Skopska Crna Gora od celo Pobožje. Pa, baš ubavo. Eve, baš mi je drago. Znači, to je tetka Trajanka, pa Slave i Katika. Dobro. 1.250.135.000, posle kuva me dostane do kraj vojigra, ili da se otvoja ta kutija, odnosno ne može, cite se, zna jedna od ovih visoke, daj Bože da je to milion, odno kako i da je. Iako nije tuka, bi bilo ubavo ova kutija, ako je eftina slučajno, da je prodane me skapo. Bilik je taka, se čustvam podovorku u kojoj milionu će go prodati za eftin par, to još poveće me boli. Znači, niko ne zna koja suma, koja kutija se naođe, otvorim je kutija kako što nije sakame i ja prodavam je kutija, to još koja nije sakame, podutven. Znači, najraspejanijot na prevarovaštvo uopšte do svega sme go imale, to je Milan Nikolovski od Skopje, odime su prva runda, pet kutija. I Miki je podgotven, već je ima nekakva ideja kako će počne, bideći interesno je što jedinica taj kaj nego i se nadevame, deka ima nekakvo značenje, poveli. I krajno vreme je već i bankarot da priznaje deka sme go zeznajme. Pa da, pa to, idva i čekam to da go napravime, poveli. Podima su Vesna, kutija broj 2. Kutija broj 2, Vesna. Otvori je kutija. Dobro je, 10.000. A i našata sna od Albanija, kutija broj 7, Roza. Naša snaška... Od Albanija. Roza, tako je. Ама наша си е веќе? Да. Отвори ако ти ја. Ти ја присвоивме. Така е, само 500 денари. Еве 11-ка господинот Александар. Aleksandar, kutija broj 11. Aleksandar, Aleksandar, neka bide se. Vičarva ne je predator. Otvori je kutija. Neka bide nešto sin. Su sreća sinko. I sino je, bravo. Uzmeći tri kutije, Miki. Ja mislim da, da otvoram i Sofija, pošto sekojaš mi je taka pozitivna, nasmejana. Mislim da... Sofčeto li? Da. Može. Kutija broj 3. Sofija, otvori kutija. I taka je, bravo. Odlični, tri sini, jedna niska crvena, ušte jedna kutija. I ova pčeličkava Maja isto, sekogaš je tako prirodno, nasmejano, pozitivno. Da, i koga otvora visoki, i koga otvora niski, sekogaš je nasmejana. Sekogaš je isto, da. To ja sam go zabeležila, kako što si ti sekogaš raspejan. Maja, otvori kutija. I tako je, bravo. I izbrav istinskite likovi za... За почеток на твојата игра, гледаш кажа дека се насмејани и навистина насмејани ти отворија нешто. Сино, кој бе овие кутии, Мики? Не, се значајно. Немаше, а прашав за нешто значајно од кутијеве, не прашав? Не, мислам 13-ка, пошто ми рече брат ми да не отворам. Аха. А на внукот... Која кутија? 13-ка. А, 13-ка, таму е Жаки. Да. Добро. А 14-ка е роден ден на внукот од брат ми, што е во Берлин. Така. Така да и таа ќе оставам до крај. Добро, ајде да видам кој ги има, Жаки 13-ка и 14-ка има Ѓурѓица. Значи двете имаат високи, сакам да кажам, двете често отвораат високи суми. Случајно ги имаат двете бројки што ти ги чуваш, па ќе видиме дали така ќе биде вечера. Но ајде првин да се чуеме со банкарот, повелете банкару. Добро вечер, банкару. Како си? Заспеаниот Милан вели добро вечер и до него. Добро. До придружбата, посебно до братот кој што го тепал, како мал.
Малку вака покажува, дека помалку го тепал. Вели осмен што го пееш, духовици и отвораш убави кути и барем во Прва рудна. Така не заборави што рековме за крај. Да, рековме за крај дека ќе бидеме распејани со милион, така? Да. Аха, имал песна за тебе, ама тоа подосна. Така ми рече. Добре. Мики, понудата на банкарот очекувано е убава, како за прва изнесува одлични 12.000 денари, па кажи, дали првата понуда ваши? Така, извини, банкарот не ваши. А, извини, то, тоа е. Сакал да извини или не, логично е дека нема да ги прифатиме овие пари, затоа што и 20, 35, 100, 250 000 милион. Тори не можам да кажам што се остана во игра. А единицата е негова кутија. Се надеваме дека таму се наоѓа нешто високо. А сега одиме веднаш со втора кутија со одличниот Мики, кој што одигра феноменална прва рунда, па нема причина таква да не биде втора. Одиме! Втора рунда, редно е да го вклучам бате. Аха, бате, ајде. И нека каже една цифра. Ајде. Не мора да ме послушаш, ама предлагам кутија 10. Ама не мора да ме послушаш. Добро. Ако се мелам да не послушам. Само предлог. Само без ќотец, иначе се друго е дозволено овде. Да, после ќе се договорим. Е, господинот Александре Македонски. Александре, почнуваме втора рунда со твојата деветка. Со надеж, број 10, така е, со надеж дека е сина. Отвори ја. Среќа. Тоа е избор на братот, одлични 3000. Сега Снаата ќе натереме да каже една бројка. Може. Што значи не сме висока да биде, зашто ќе си има проблем со брат ми. Така е. Те согласувам. Дај, подсети ме, кате. Молим те, припази. Ајде, 9. Кутија број 9, таму е Љубен. Изборот на Кате. Љубен, отвори ја кутијата. И така е, браво, Кате. Како? Кате, повели, што кажа? Син ми е на 9 роден. А, така, одлично. Значи, еден убав роден ден. И сега, Стрина, ќе ја прашуваме од побожи или нема да ја прашуваме? Да, Стринке, бројка. Кој се димаска? А, јагода. Не знаеме дали е шумска или домашна јагода ова се. Јагода, каква јагода си? Каква? Домашна. Природна, органска. Тогаш ја примаме, ќе отвориме. Ја отвораме? Да. Ух, јагода, нека биде сина. Мислам нема да биде сина. Мислиш нема? И синове, браво! Браво за целата твоја поддршка. Ова беше рунда на поддршката на Мики и сите одиграа одлично. Видете колкава дупка направивте онде. Види. Значи, сини, фала, сини. Ни фала. Е, можна. Можна е. 20, 35, 100, 250 000 и милион. А Мики за себе вели дека е весел, растекош, расположен да помогне духовит. Се друже љубив. А на прашањето, кои се твоите негативни карактеристики, вели, немам. Това на истина заслужува аплоз. Значи, јас, ваков втор човек, немам запознаено. Многу уште ќе ме запознаш. Во текот на играт. На дружењево, а? Да. Добро, што треба, што е интересно? Еве, кажи ни уште нешто интересно. Е, во интересна случка, например, дали носиш сад? Не носиш. Во моментов не, инаку носам. На која рака, по некој си бонтон не пишано правило, се носи сад? На која рака? Па јас реално го носам на лева, гледам кај тебе, ти носиш на десна. Све си има некое значение. Јас не случајно ја носам, го носам сатот на десна рака, пошто јас и ти рековме, така? Сме исти гледано вака. Потполно исти, да ти кажам. Да. Така, која гледам? Што имате вие на лево, јас имам на десна. Значи, сатот по некој си бонтон така, се носи на страната на срцето. Така е. А јас затоа на десната страна го носам. Во превод што сакаш да ни кажеш? Дека срцето моје е на десна страна. А како тоа? Па некоја врода на манали, среќали. Така.
Не, не, дека не сме слушнали или, или прочитали за такво нешто, не сум имала можност да запознам некој таков човек. Е, сега кажи ми вака, а имаш било какви проблеми од таа причина или си функционира нормално? Си функционира нормално, само проблем беше кога одев на регрутација. Аха. Не знаја ни самите доктори, што е на рентген затемнувањето на десна страна. Аха. Привремено неспособен за војска 2 години. Не те пустија да одиш во војска, сметаа дека си неспособен. Сметаа дека е тоа флека на некоја тешка прележана болест, тифус, туберкулози и такви чуда. После 2 години, пак добивам позив за регрутација, 4 години привремено неспособен. Аман бре што направија и? Никој не ти кажува, не ти објаснува што е проблем. После 4 години ми доаѓа писмо на испитување во војна болница. За моја среќа, еднаш месечно ли не знам на колку време доаѓаше професор од ВМА од Београд. Приоѓа до мене, ја гледа историјата, што е со пациентот, затемнување некоја на десна страна. Еве ги ЕКГ-то, крајни, температура нема, не знаеме што е. Човекот искуството, сигурно знаењето си го направи своето. Ми направи ЕКГ со свртување на електродите контра обратно, него нормал. Искочи диаграмот најнормал како што треба. Така. Тогаш он им ја кажа уствари диагнозата. Вика пациент. Има ли име твојата диагноза? Еве. Пациентот вика, знаете ли со каква диагноза е? Не, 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 како другите. Да. Има декстрокардија ситус инверзус тоталис. Аплаус! Видете го, доктор Мики, како го кажа. Кажи уште еднаш. Ма кој да го разбере тоа лево? Кажи уште еднаш. Ситус, декстрокардија, ситус инверзус тоталис. Инверзус тоталис си ти. Е, така. Сега ли се јавуваш? Ти си тоталис. Што сме ние? Десно тоталис. Не, ти си лев, па лев по лев не можеш да бидеш, да ти кажам искрено. Ал си тоталис. Банкарот во негов стил, вели дека исто да познато му е дека постојат такви луѓе многу јасно, пак ќе кажам сме прочитали се, но не сум имала можност да запознам некој со таа диагноза, декструс тоталис и така натаму, како и да е 24.000 одлична. Одлична втора понуда, Мики, дали ќе се размислува или веднаш ќе се игра за 35, 100, 250 000 милион, кажи дали понудата важи. Бате, што викаш ти? Понудата не важи. Па, бате, одговори, понудата не важи, се прифаќа. Одиме ние понатаму, ете, имате можност, имавме сите ние заедно можност да имаме еден, навистина, специјален надпреварувач, кој што има една, навистина, ретка диагноза. Како се живее со тоа, ќе ни каже после втората рунда, третата, третата, така е. Затоа што третата почнува токму сега, сите високи ни се во игра, повели. Е, докај господјата Весна ќе отидеме со кутија број 4. Уште една Весна. Првата што ти отвори нешто ниско, нели? Ниско, ниско. Да. Весна, отвори ја кутијата. Со слике. Нека биде нешто ниско. Добро, 35. 100.000, 250.000 и милион се во игра. Мислам дека не е лошо. Овој малце просрпски настроен изгледа, пошто е родолјуб, би рекол нашиот патриот по македонски. Така е, Богосав. Не, не, не. А, родолјуб. Родолјуб. Он вика родолјуб, ја викам Богосав. Добро, чекај се. Родолјуб, тоа српско има? Србите за патриоти родолјуби се кај. Родолјуби. А кај нас се таткољупци. А, патриотот наш, родолјуб, здраво. Добро вечер. Јас сум Родолјуб Чолакович од Скопје. Е, Никол Чолаковиќе. Добро. Значи, да го коригирам. Ајде. Вики, јас сум иначе голем македонски патриот. Па рековме. Со српски, нели, корени? Корени. Меѓутоа половично, мајка македонка, татко срби. Ама чека, он кажа на македонски, кажа значи, патриот. Да. Окей. Ајде да го потврдиме тоа. Да го така, еден аплауз да потврдиме дека Родолјуб е наш македонец. Вработен во Комерцијална банка, татко на 3 деца. Нека се живи и здрави. Родолјуб, како што работиш во Комерцијална? Референт. Референт. Добро. Сакаме да го отвориме или? Да. Ајде, Родолјуб, отвори ја кутијата. Со среќа.
10 denari. Odlični dve kuti za treta ponuda. Čekaj, bate, kaži jedno brojče. Ако погодиме нешто ниско, убава понуда ќе добиеме. Сум пошто тоа биометар, во тоа е деликатност. Да биде прецизен како на Теодолитот кога гледа на инструментот. Браво. Ќе пробам да погодам, ама не мора да ме послушаш, само предлог ќе биде. Ајде. Е, шестка нека биде. Јасмина. Нама не мора. Што мислиш за кутијата на јасмина? Потпредлога е деликатност. Погледнете каква си е природна, нежна, убава. Наша. Наша. Наша Јасмина убава како јасмин. Како тоа цвеќе убаво. Самото име, нели кажу? Се убави парфимите, су мирис на јасмин. Јасмина, ќе отвориме? Да, да. Имаш ли нешто убаво во твојата кутија? Но вистина не знам. Се надавам. Отвори кутија. И гледај да имаш. И браво, само денар! Славе, како да не те слушаме кога отвораш феноменално кутија? Зборувавме за прецизност. Така дома е. По-прецизно нема. По-прецизно нема. Така е. Браво, луѓе. Одлична игра, Мики. Ама одлично игра и бате. Неговата поддршка. И бате посебно. Да. Така е. И јако, и стрина, и снаата убава од видите, игра. Тоа ни се придојде ни во фамилија Николовски. А, така, така, да. Не, ни се крв. Само така. Стрина да. И снаа. Потпунија, само допунија фамилии. Така. Имате ли нешто во Дебар? Еве, бате, нека каже. Ај, бате. Имаме многу голема површина на земјиште. И? Околу 21 хектари. Аха. Тоа се 200.000 квадрати. Тоа е бајаги ствар. Има убави покрај Дебарското езеро, ама за жал немаме куќа и тежок е престојот и одењето без сместување. Така е, така е. Иако одиме често сега на 8 има собор кај што сме родени. Така. Оти црквата слави се собираме сите доединци од таму. Кај сте родени? Се од Џепиште. Џепиште. Главен град на Дебар. На Дебар, добро. Та убава, убава природа покрај Дебарско езеро, многу убав пределје. Аха, вие растевте таму или овде расте? Само сме родени на лична карта да не се пишува. Инаку тука сте расте. Инаку тука сме расте. Да. Аха, па добро, не е доцна да се направи било што нешто за да ве врзува до. Никогаш не е доцна, нели? Ни за такво нешто. Така. Ама јас не случајно дојдов овде, велио. Така, да се ќе се прави куќа ли таму за тоа? Па нормално. Баш ми се допаѓа идејата. Запамти и банкарот. Зошто така? Значи, еве откривме и која е причината зошто е тука, односно на што ќе одат парите. 100-250 милион. Опс. Па банкару, што ќе ти фали? Ќе те викнат и тебе покрај Дебарско езеро. Знаеш колку е убаво. Што ме за куќа вели давам добра понуда. Па како за трета понуда, на вистина е убава. Да. Третата понуда, сега за сега, со сите три во игри, изнесува 38.000 денари. Како за трета? Ке расте? Ако играте вака? 38.000, тоа само керамиди ќе... Ништо, не, не, нема ништо, ова е апсолутно, ова е само за... Откако ќе биде куќата готова, па додатоци нешто да ставите. Ова не е за куќа, имаме ние уште за играње за куќа. 100.000, 250.000 милион во игра, 38.000 како понуда, кажи дали понудата важи. Жал ми е, не важи. Не важи понудата, браво! Браво, Мики. Зошто не важи? Па зошто? Затоа што има само три сини, има еден куп. Не можам да ги бројам дури црвениве. И најбитно од се, сите три високи во игра. Нека остане така, повели. Ја мислам, сите посекуваат така. Да, да. Секако. Како ли ќе почнеме ова многу битна рунда за да добиеме убави понуди? Јас мислам со професорката Радмила. Број кутија, број 8. Радмила? Не знам. Не сум сигурна. Не си сигурна? Бате? За сумкова? Не. Мислам, не би ја отворил. Не би ја отворил? Не, па бате, кажи бројче. Пак ќе ти предложам, не мора да го прифатиш, само предлог ќе биде. Дваесет и еден предлог. Ама без да го прифатиш, да мора да го прифатиш. Мислам 21. Димитрије, сине Митре, кажи некој прича. Страф ми и мене ми е страф. Да.
Цуплаш. После ова. И 18-ка. Ајде, одбери меѓу тие две. Не, јас мислам 18-ка, зашто јас сум прилепски зет, тој ми, значи, ми доаѓа како шура. Така е. И мислам дека не смее да ме засрами. Нека проба. Роберто, молим те, пази и отвори ја кутијата. Дај Боже, да биде ниско. Отвори. И така е. Стоиме на луѓе. Треба да се закани за да функционираат работите. Е, нека знае банкарот добро. Браво, Мики. Е, сега. Што би рекол за кутија број 16 и христијанката? Ајде, ќе ти дадам втора алтернатива. 16 или 15, она ми е меѓу двете што не треба да ги отвараш, 15-ката и 16-ката. Меѓу нив две одбери едно. Марио или Христијана? Ако сакаш. Рекол ме Христијана сега. Ајде. Христијана. Бараме второ сино. Отвори ја кутијата. Не. Може да аплодираме затоа што остана во игра 250.000 милион, меѓутоа штета е што ете имаше опција меѓу 16 и 15, монот пресках спомена дека рече дека сака Христијана, но 250.000 стои се во игра, да не заборавиме, така што за жал го отворивме милионот, но имаме реков други две уште една кутија. Тогаш следен Марио, нека биде со кутија број 15. Кутија број 15. Марио, отвори ја кутијата. 20.000, 100.000, 200. Повторно, бате, беше во право. Беше за 15-ката, но, еве, за жал, ја отворивме, така. И да прашам зошто ја отвори, нема објаснување, поглед на таму и тоа и тоа. Но, се уште имаме пари за почеток на некакво здание таму покрај Дебарското езеро. А она што не го довршивме како муабе, додека банкарот сега се смислува пресреќен понуда за тоа што милионот не му е во игра, беше дали конечно отиде на воен рок, дали ослужи воен рок. Да, да. Колку години веќе направити, дури да стигнеш? Бидејќи на два пати те одбивале. Колку имаше? Сигурно 24-5, што за тоа време беа... 23-4, што така, за тоа време беа... Така, млади оден 18 години. Млади оден, да, за тоа време беше досада. Две години или три, можев да го фатам рокот до 27 години и да не одам после. Да не треба да оди. Меѓутоа ти сакаш да одиш? Да. Нормално. А кажеме да не се ожени во меѓувреме или после тоа се женеше? Не. Кога се врати? Се врати, иначе кај ако не отиде во војска, кој те зима? А, и тоа што е неспособен во право си, така, ама така гледале порано. Ако не си во војска, значи си неспособен, готово. Не. Меѓутоа тоа не ти пречеше да бидеш кајакар на диви води. Еден аплауз. Тоа е една приказна која што ние после ќе ја раскажеме, да не раскажуваме се од еднаш, затоа што кајакарите велат, вистински кајакар си, ако си кајакар на диви води. Така ли е? Да. А банкарот може само да плива во кајакот на мирни води. Сакал мирни води кајакот. Посебно без милион. Вилеп Тенсум заплавен во мирни води, бидејќи не е тука милионот. Падна понудата. Не е лоша, не е страшна, меѓутоа падна. Од 38.000, благодарение на тој отворен милион, понудата падна на од 38.000 на 25.000 денари. Ако ја одбиеш, овие две високи мора да останат во игра. Имаме уште две рунди до крај. Чекај бате да видиме. Дајде бате. Останати сте се две високи од вкупно три. Не мора да ме послушаш, ама ја би одел уште една. А ти како? Речено сторено. Ајде. Понудата не важи. Одиме со уште една. Понудата не важи, ја играме предпоследната рунда. Браво, Мики. Сосема оправдано, значи,
ни пропадна понудата 38, затоа што отворивме милион, ние имаме 250.000 студенти, значи 25.000 се одбиени и сега, велиме, 250.000 нека бидат во единицата и отвораме три сини. Поточно, две сини и едно ниско трвено. Повели Мики. Момент. Не ве разбрав за тоа, за Джуца. Што беше, коза ли беше некој? Али... А коза. Од некои филмови ли? А, во филмот на нашата натпреварувачка Фима, така ли беше? Аха. Фима имаше една омилена коза по дома. Добро, јас па ми останало па Лила. Кравата Лила е најпозната крава на цел свет. Аха, да видам што има таму, еве ја кравата. Повели, извади ја и нека погледнат луѓето. Еве ја, еве сум јас. Не читате вака, еве како пишува, гледайте. Чекај, еве ја кравата. Еве ја кравата и пишува Лила. Еден аплауз и благодарам. Конечно некој се сети да каже која... А убава сум. Значи, како сум накитена? Ау, имам... И обетки и такво на врат. А да, молим те. Баш сум убава. И благодарам. Не, од Дурјица дури е криво се... Криво и е. Степени, да, знам. Така е, во право си. Е, господин од Керамидница, Маријан. Кутија број 22, Керамидница. Отвори ја кутијата, Маријан. Тотка? 250, ајде! Нека останат. 250. Мора да останат во игра. Ајде да не се лути комшијата негов. Ќе го отвориме Богосав. Кутија број 20. Наредна рунда. Молам. После. Вели да го чуваш Богосав. Аха. Славе, што велиш ти? Сам не смееме да сгрешиме. Ајде да ги земеме, мислам овие. Пак сме блиску, бревите блиску 20 и 21. Јас сум за 21. Готово. Речено сторено. 21. Димитар. Ај, нека биде сино. Среќа. Многу е битно да е. Добро е, само 5000. Бате, до сега во право, консултирај си за последнава битна кутија, отија која утнеме, ти играме за само 4000 динари. 250.000 се во игра, нека останат ако не се кај тебе. Не знам сега да не погрешам, дали да го прашам бате за мислење или овие придошлици во фамилии? Не знам, сите тројца. Ај, донесете едно конечно да видиме вие. Конзилиарно? Да. Ајде, да не ги отвориме 250 ако не се кај него. Па што знам. То така за прошлата емисија, реков во што Врчковски од каде е, што е, јас реков галичанец. Така. Морам да кажам дека знаам ја галичанка и заради тоа има в сознание. Така, за тоа знаеше, така. Сам ја тоа. А што се откажа од 20-ката? Не се откажа, човекот рече, по-добро мисли, дека треба да го чува. Како да не ја утнеме најбитната кутија доколку не се кај него парите? Може само да одбереме, или сакаш да пееш дори кај... Ајде, ајде. Сви коцкари губе све, раније ил пре, Боже, неко ко зна, срцем да заигра. Така е. Овде се игра со срце, така што се надео, и тоа срце на десната страна, како што можевте да слушнете. И сега одиме луѓе со последната, многу битна кутија во оваа предпоследна рунда. Ја ми па нема да кажам, мислам дека ќе промашам, ја ќе се воздржам. Не, мој, молим те сега. Многу е деликат, сега, да не биде од мене тоа. Ај. Ама истото ќе биде, дали од мене, дали од тебе, еден мора да каже бројка. Не мора пак да послушаш. Доаѓајќи на ум, шефот ми рече 13 кап да не се отвара. Кажав кај доаѓам. Аха. А јас сепак би отворил. Навистина? Да.
Еве, мој предлог беше на себе бијат. Готово, иначе таа е Жаклина од Бањен. Е, живе така. Здраво. Од делот на кај побожје. И мислам дека нема Чучер да ми изненади. Сандева. Нема да ми изненади. Да и овој пат не мора да послушаш. Дека не знам, имаше она високо. Жаки, прошлата емисија имаше. Да, милион. Да. Сега не е улица, сега немаш така, сигурно. Се надевам дека е сино. Да, али тоа ќе биде 13-ка, Мики? Да, да, да. Жаки, дефинитивно кај тебе е судбината на играта на нашиот надпреварувач. Мики, ако таму нема 250 000, имаме сосема симпатична и солидна понуда. Друштво, кој ќе дознаеме што има во кутијата на Жаки? После реклами. Одиме со реклами. Така е. Но интересна емисија со нашиот харизматичен, распеан преварувач Милан Николовски, лиговикаат Мики. Човек кој што има срце на десната страна и е за тоа посебен, и има посебни особини, затоа што нормално дека е еден од малкумината кој што имаат оваа диагноза. Меѓутоа, она што е многу битно, овде добро му оди во секој случај без разлика што игра без милионот. Затоа што 250 000, ако не се во неговата кутија, се наоѓат во една од преостанатите, а ние искрено се надеваме дека нема да ги погоди. Ако не ги погоди, тогаш ќе има убава понуда. Ја одбраа Жаки пред рекламите. Жаклина, немој да ни изневериш, отвори нешто. Со среќа. Така е, само 4000, браво, бате! Хвала, бате! Јако сакаше да се откаже од изборот на оваа кутија, нели? А сепак, добро е што се вклучи и ти помогна. И браво, момци! И го послушав. Така е, баш што го... А постар, брате, реков ме. Нормално, така е врска. Дорека банкарот не враќа повторно во игра, се една убава понуда. Да видиме сега колку е фер тој банкар. Фер ќе биде... Фер ќе биде, биде сигурен, само кажи ми каков кајакар, односно кога си бил кајакар, си бил и професионалец, хоби, како? Бев во кајакарски клуб Ласта, аха, од Сарај, иначе се надпреварува во дисциплина К1. Што значи тоа? Тоа е веслата од две страни што има весла. Аха. Дали? Тука треба многу кондиција, многу сила, умешност. Млади, луди, нормално, малку развиен мозок и не размислуваш дали на ама развиени мускули. Дали на диви или на питоми води. Така? Интересно. Откаде таа љубов таму кон тоа? Или одеш често на Сарај па блиску живееме. За жал останавме. Многу блиску живееме. А блиску живеете тоа. Се оформи клубот и не повлече сите. Јас бев на 12 години на возраст кога татко ми почина, за жал. Мајка ми не можеше многу контрола на три машки да ни спроведе. Кај бевме ние на состав на Вардар и Треск. Добро, барем сте спортувале, барем сте ја насочувале таму енергијата. Верувам дека не сте ја нервирале многу или сте ја нервирале. Па мислам не, ама страфи беше пошто покрај Вардар, покрај Вардар. Така е, така е. Но добро, беше кајакар на диви води. Дали ти, Славе, да, кој повеќе, кој помалку? Сите. Да, секоја чест. Баш убаво. Најмалиот беше најуспешен што е во Белет. Аха, браво. Баш убаво. Банкаро зове кајакари на диви води. Ако ја одбиеш, мораш многу да ризикуваш, но ако си спремен, ризикуе. Понудата на банкарот овој пат изнесува 35 000 денари. Следната ќе биде удвоена, но се знае што треба да направиш. Да видиме, бате, што вика... Бате вика доста, е. Ризично е, само една е висока, другите се символични. Не се ли кај него? Мола? Кај него не се ли? Не, мислам не. Мислам. Нема размислување. Кате? Не, Кате джабе и стрина ми джабе, више джабе, да кажа. Не. Битна фамилија што ќе каже. Тоа е крвно сродство, тој што ќе каже закон. А сопругата твоја од каде? Не, Прилепчанка, извини. А, поверка. Да, кажа. Кажа. Оу, не дај Боже. Не дај Боже, а? Оу. Така викаат, дека биле опасни тие Прилепчанки. Така, извини. Роберто, меѓутоа да ве прашам вас. Ајде. Зошто во Прилеп мајмун не игра? Не знам. Па зашто Прилепчани се поголеми мајмуни од мајмуните? Леле, мајко мила. Роберто, извинето ли е? Извинето. Ова е микс. Поинако беше малце, само не малце. Како? Кажи. Не е закажување. Зашто не е закажување? Не. Не му е згодно сега вака. Добро. Значи вака. Милан,
А понудата е 35.000, а имаме една висока, ако не отвориме ќе биде убава. Да вистина, меѓутоа ако отвориме тогаш ќе играме за само 2.000 денари. 35.000 денари, кажи дали понудата ваши. Понудата ваши. Дефинитивно понудата ваши. И сега ни преостанува уште да видиме дали сгрешивме, дали пред време ја прифативме или ќе играше Милан добро или 250.000 вредна кутија број 1 ја продававме за само 35.000. Затоа ја играме последната рунда. Останете со нас па да видиме. Како ќе игравме последната рунда да видиме. 12 Снеже, Радмила 8, Богосав 20 и Ѓурѓица 14. Која ви е така најопасна? Како би играле? Во случај да одбиевме. Ако не се 250 кај госпоѓа Снежана, тогаш се кај мене. Добро. Значи, отвораме други кути. Да. Ајде. Осмицата нешто сумњива, пошто го обишаме. Да, и Радмила нешто рече дека ти е сомнителна, иако не беше сигурна, нормално. Славе, како би играла, еве? Ако ме прашаше мене, сега ќе играв осмица. Аха. Како и да е, дорека беше активна играта, бате не погреши. Сега и не е толку битно. Затоа е бате? Да, така, но пак бате ќе го слушаме. Која? Осумка? Осмица. Се надевам дека е така. Радмила, отвори ја кутија. Само 5 денари, бате не погрешли. Вегиш. 250.000 ни се уште во игра. Ги продававме ли ефтино? Ајде, професорката Снежана ќе отвори. Снеже, Снежана. Снеги е опет Снежана, убава песна, отвори ја кутијата. Луѓе! Кај се ме овие? Луѓе, 250.000 се наоѓат ли во единицата? Јас веќе можна дека се тука. Сега веќе јас се сомнева, Мики. Значи, Славе? Ајде одиме на тест. Ајде сега да ја отвориме 14. Ако сакаш. А сега и без друго, Ѓурѓица паѓаше. Ѓурѓица! 14. Двајцата. Отвори ја кутијата, дај ги тие 250 да не ни е криво. Не. За джабе рече да ќе на Славе, ништо не сгреши. Луѓе, еден аплауз за Славе. Овој пат аплауз. Мики, требаше да продолжиме, гледаме дека не греши човекот. Па да, ама он рече стоп. Така е. Славе, зошто кажа стоп, а играше одлично? Беше много ризично. Само една беше висока сума, другите беа символични. Навистина немаше логика да се ризикува. Да има за темелите, Лила. За така, темелите, да се почне од некаде, со парите на банкар. Така е. Почеток оди да знаеме дека почнавме од темели со банкар. Така е. Ке имавме за и за многу повеќе, но друго ме секира да не се тука 250.000. Па тоа јас се плашам. Аби имаш среќа. Леле, уште ако се тука 250.000 динари, значи не знам што да кажам. Ќе ја изедам чоколадата сама, значи сама вака од еднаш ќе ја изедам 200 грам. Од мака. Вели, колку? А, па сега. Вели, дали пропуштивте и 250.000, ќе дознаете за кратко, но она што во моментот вели дознавате, е дека пропуштивме понуда од 95.000 денари. Нека каже Стрина ми дали ја погоди сумата што ќе ја понуди банка. Така ли кажа? Е. Да. Да. Славе е одличен. Си го викнал во вистински момент, меѓутоа штета што не си ја следеш интуицијата и не кажа играме до крај и ќе земавте минимум 95. Мораш. А прашање е дали сега ќе ја прифатевте или ќе се останавте со мислење дека се 250.000 тука ките? Ако јас се прашав, ќе ја прифатев. Ќе ја прифатев. Разумно беше да се прифати. Мики? Да, ама мислам да кај се наоѓа 250. Па би сакал да не се кај тебе. Во случајов да. Сега би сакал да не се кај тебе. А ти што мислиш? Кај се? Ја продаде дека ли ефтино 250.000? Ја мислам ефтино ја продадовме зашто им реков на дичките горе дека некоја висока црвена е во мојата кутија. 95.000 се пропуштени, тоа е дефинитивно, но дали пропуштиме 250, ќе да знаеме сега. Мики, отвори твојата кутија. Полека, нежно, да не стрефи срце в удар. Мики, во неговата кутија имал... Да. Имал... 2000. А, не, 2000. Добро, е само 2000 денари! Полесно се дише, Славе!
Dobro je. Bogoslov. Au, bravo. Otvori bravo, kutija. Bravo za gospodina. Tako je. Kaža deka ima i bravo, tako je. Ti kaža preskupni mi go poslušav me. Bravo, Bogoslov. Svi koja ti čest. Ljudje, 35 zemav me, možav me 95 da zememe. No sega što i da kažeme, džabe vi zememe. Ama tije, 35 možeme 70 da gi napravime. Znaš kako? Trče po 20 trojkata. Da, ma ne znam stvarno, bate što će kaže se. E sega! Да видиме што ќе се случи со 23-ката, да видиме Мики и неговиот бате што ќе договорат, бидејќи така се договорија за овие придошлиците во фамилија, нема тука, нема право на глас. Не, не, не. Они само посебно жени. Тука, да, посебно жени, а? Добро. Како и да е, како и да е. Убави се 35.000 и не се сигурни, но на што не е сигурно е, дали во 23-ката имаме удвојување на 70.000? Имаме ли исто? Имаме ли плюс бонус на овие пари? Имаме ли преполагување или имаме ништо? Ама јас сепак ќе ги прашам Снашка и Истрина за мислење. Што има од 23-ката? Двојно. Двојно, Славе? Нема двојно. Нема двојно. Стрина? Мике, што мислиш ти искрено? Не, кажа ви ќе бате, а нема што да мислам. И по бате мислам. Да. Нема двојно. Мисли. Да ја играм или не? Имам ја право на една грешка, ама не ќе мова да биде грешка. Би сакал да ја играш? Не. Не, би сакал да не... А да не си? Мисла дека не е двојно. 35 ни се сигурни. Ако има удвојување исто или бонус, тој се три сакани варианти, а двете кои што може да, ни се паднате, ни ги сакаме се преполовување и ништо. 35.000 каже дали понудата важи за замена за кутијата пред 23. Не, сепак не. Да видиме што ќе се случише со 23-ката. Повели, отвори ја кутијата, Мики. Во кутијата... Со мал процент на веројатност дека ќе отиде во клубот на професор Златко. Ајде да видиме. Браво, браво за она што го мислеше. Значи, аплаузот, да се разбереме, аплаузот не е за тоа дека нема ништо во кутијата, туку за тоа што кажа дека не е двојно и дека ти кажа дека е голема, голема шанса да биде ништо. Секоја чест. И за Мики и за неговата подршка. Мики, за крај дали сме расположени, како завршивме, како одигравме, пропуштивме убава сума, да не се лажеме, ама сега што е тука. Пропусти цел живот. Сите ги правиме, ги имаме. Да. И камо веќе да ги нема луѓето, меѓутоа животот е таков турбулентен и така е. Мора и од тоа нешто да има. Така е. За крај? За крај сакам да ги поздравам. Сите учесници. Ке им не достигаш, морам да ти кажам. И тие, мене. Така е. Е, како и како ќе дојдеше, му... ти бараше песна. Сега веќе нема кој да ви пее. Да. Може ли да прашам, ајде, дали јас како бивши учесник во квизот, така, имам право во придружба на некој од кандидати ако ме повика да дојдам? Јас мислам не. Не. Можеш да дојдеш пред Сител. Да го чекаш. Ма добро, јас не сум продавач во Сител. Такви се правилата. Ти не, ти си продавач. Беше вечера добар продавач на кутии. Ама не, господјата мили у Солета, што беше прво излажа дека е продавачка у Сител. Така, ама на крај стварно продаваше кутии. Не, не изгреше ништо. Мики, за крај. Големи исто поздрави до ќерката на братот, се наоѓа исто така во Берлин, што значи за сите од фамилија Николовски, да им посакам успех во понатамошен живот и да се среќни и весели секогаш како мене. Така, и се со која песна се до тоа? Мислам, докажи што имаш до душа да докажеш, па тоа, тоа беше. Толку? Да. Ако е така, драги мои, ние сега се одјавуваме на еден несекојдневен начин. Така? Значи, благодариме што бевте со нас, благодариме на Милане и неговата одлична поддршка, што имавме феноменална емисија, распејана, весела, па дури и добра со пари, ако можеме повеќе да земеме. Ние се гледаме утре вечер, а Мики се одјавува заедно со песна.
Možeš da... Aj, so zdravije da si ojte, ako vi je arno, pak da mi dojte. Aj, so zdravije da si ojte, ako vi je arno, pak da mi dojte. Ćao, ćao!